ВМРО-ДПМНЕ е апсолутен победник на вчерашните парламентарни и претседателски избори. Според Државната изборна комисија, ВМРО-ДПМНЕ освои 58 пратенички мандати, а потоа следуваат СДСМ со 18, коалицијата Европски фронт на ДУИ 19, коалицијата од албанскиот опозициски блок Вреди 13, Левица со шест, Движење Знам за наша Македонија шест пратеници. ВМРО-ДПМНЕ е победник во пет од шесте изборни единици, но убедливо најмногу пратеници, дури 14, освои во нејзината тврдина, односно изборната единица број 3. Еве каков е распоредот на пратеничките сили по изборни единици. Во првата изборна единица, коалицијата Твоја Македонија на ВМРО-ДПМНЕ има 10 пратеници, коалицијата за Европска иднина предводена од СДСМ три, Левица, коалицијата Европски фронт на ДУИ, коалицијата од албанскиот опозициски блок Вреди по два пратеника и Движење Знам за наша Македонија еден пратеник. Во изборната единица 2, коалицијата Твоја Македонија на ВМРО-ДПМНЕ има девет, коалицијата Европски фронт на ДУИ четири мандати, коалицијата од албанскиот опозициски блок Вреди три, коалицијата за Европска иднина предводена од СДСМ два мандати, додека Левица, Движење Знам за наша Македонија по еден пратеник. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, кој во третата изборна единица оствари историски успех, историски неуспех запиша СДСМ со само пет пратеници и најлош резултат досега. Кулминација на неуспехот во Штип помеѓу најголемите партии е соодносот на гласачи од 3 спрема 1. Така, коалицијата Твоја Македонија на ВМРО-ДПМНЕ има 14 пратеници. Коалицијата за Европска иднина предводена од СДСМ пет, а Левица и Движење Знам за наша Македонија по еден пратеник. Во изборната единица 4, коалицијата Твоја Македонија на ВМРО-ДПМНЕ има 13 пратеници. Коалицијата за Европска иднина предводена од СДСМ пет, Левица и Движење Знам за наша Македонија по еден пратеник. Во петата изборна единица, коалицијата Твоја Македонија на ВМРО-ДПМНЕ има 10 пратеници, коалицијата Европски фронт на ДУИ четири, коалицијата за Европска иднина предводена од СДСМ три, Левица, коалицијата од албанскиот опозициски блок Вреди и Движење Знам за наша Македонија по еден пратеник. Во изборната единица 6, коалицијата Европски фронт на ДУИ има девет мандати. Коалицијата од албанскиот опозициски блок Вреди седум. Коалицијата Твоја Македонија на ВМРО-ДПМНЕ три пратеници и коалицијата за Европска иднина предводена од СДСМ еден пратеник. Раритетен успех ВМРО-ДПМНЕ вгради и во изборот за претседател, па така кандидатот Гордана Силјановска Давкова освои над 560.000 гласови. Нејзината инаугурација треба да се случи најдоцна до 12 мај, со што таа ќе стане првата жена претседател на Македонија.